Со палење на фестивалскиот оган и премиера на оперската представа Травијата од Джузепе Верди во режија на Верена Штојбер од Германија, вчера вечер официјално беа отворени 45-те јубилејни мајски оперски вечери. Првата професионална оперска представа во Македонија е Кавалерија Рустикана, изведена на 9. мај 1947 година. Првата представа изведена на мајските оперски вечери е Цар Самуил од Кирил Македонски на 9. мај 1972. Со оглед на историските услови во кои живеат македонскиот народ, 70 години македонска опера е огромна бројка, имајќи го во предвид развојот на институцијата, односно за само 70 години, нашата куќа успеа да постигне завидни уметнички резултати во афирмација на оперската уметност. Оваа година акцентот на програмата се става на гостувањата на интернационални цели ансамбли, што во предходните изданија на мајските оперски вечери беше вистинска редкост. Годинава имаме 14 настани, од кои 4 оперски наслови, 5 изведби, бидејќи премиерата на Травијата ќе се репризира, 3 балетски спектакли, мюзиклот по повод нашиот Тоше Проевски Тајно моја два пати ќе оди на мајските вечери и имаме една така наречена опера Реквием со гости од Киев, Украина и еден специфичен настан, тоа е детска оперета наречена Пролетна приказна од нашиот композитор Стојан Стојков, која е влезена во една манифестација која се вика Опера Европа. Веќе на 13-ти во Севилскиот Берберин ќе гостува солистичка екипа од Нови Сад, од операта од Нови Сад, со диригент од Велика Британија. Во Мадам Батерфлај ќе гостува комплетна солистичка екипа и диригент од Тирана. На 20-ти е Лебедово езеро, и на 26-ти е представата Клеопатра. Балетот секако учествува во отварањето, значи игра во Травијата, игра во Тајно моја, во двете Тајно моја и секако во затварањето во Аида. Мајските оперски вечери се празник за влюбениците во оперската и балетската уметност. Низ изминатите 45 години постоење на овој фестивал кој е единствен во регионот, продефилирале бројни врвни оперски уметници од целиот свет. Покрај јубилејот од 45 години мајски оперски вечери, македонската опера и балет прославува и 70 години од формирањето. Затворањето на овој фестивал ќе биде на 31 мај со оперската представа Аида на Джузепе Верди, изведена од солистичка екипа од Анкара, Турција, под диригентска палка на Вања Николовски-Ѓумар.